Почитувани гледачи, во следниве неколку минути огромна чест и задоволство ми е да ви ја претставам мојата денешна гостинка, која што ни доаѓа дури од Црна Гора. Се работи за 13-годишната Тамара Вујачич, а нашиот повод за нејзиното гостување се должи на Меѓународниот фестивал Музички бранови во Кочани, која што таа таму ќе настапи со нејзина своја песничка. Фестивалот е веќе традиционално петта година по ред, се одржува во Кочани и, како што кажав, е од меѓународен карактер. Најпрвин, Тамара, добре ни дојде во Канал Плюс телевизија и овде во Штип. Добар ден, боле вас нашла. Така, ете, ќе те прашам на почеток, од каде идејата да настапуваш овде во Македонија? Па, послала сам пјесму на конкурс и прихватили су је и ето, многу ми је драго што је фестивал у Македонији, јер је и моја баба из Македоније. Така, го имаш потекло овде од Штип? Да, имам. А колку често доаѓаш овде во Македонија? Па, ово је други пут да сам дошла у Македонију, али надам се да ће бити још пуно пута, јер има фестивала и Така, ете, за каква песничка се работи, односно како се вика песничката со која што ќе имаме можност да те видиме овие два дена во Кочани? Пјесма се зове Капутић, композиција урадила Ана Клепић, аранжман Слободен Марковић и текст Драган Радуловић. Така, за каква песничка станува збор, дали некоја балада или па сепак некоја побрза? Па, више је балада. А што највеќе сакаш да пееш? Највише волим да пјевам поп пјесме, стране у већини, али волим и нешто наше и, наравно, у обзир долазе и неке брзе пјесме. Така. Ете, исто така, македонската публика те знае и од фестивалот, односно од натпреварувачкото шоу Пинковец звездице. А, ете, до каде стигна таму? Па, стигла сам до петог круга, али спала сам. Така, добро. Така. Но сепак тоа е успех, пет круга да поминеш. Да, наравно, велики успех за мене. Тоа је баш једно огромно искуство и Се дружиш ли таму и со, ете, македонските натпреварувачи? Да, наравно, дружила сам се со свима, со Македонкама сам се, наравно, исто дружила, али со Антонијом сам се још од прије знала, јер смо имали неки заједнички фестивал. И Така. Ете, а Тамара, каде се имаш ти настапувано? Односно, од кога започна да пееш? Од кога се откри твојот талент за пеење? Па, ја сам од малена показивала интересовање за музиком и дошла сам на идеју да се упишем на хор и примљена сам и ево већ трећа година идем у хор Звездице. Браво. Каде се друго настапуваш во Црна Гора? Па, Има ли таму исто така детски фестивалчиња каде што можеш да го покажеш твојот талент? Наравно, има фестивал Наша радост, али учествовала сам и на многим фестивалима ван Црне Горе, у Србији, Босни и Херцеговини, ево сад и у Македонији. И тоа је стварно једно прелепо искуство. Така е, да кажа ти дека прв пат си овде во Македонија, но се надевам дека нема да биде последен, туку традиционално ќе ни доаѓаш овде во Македонија и да настапуваш и да го слушаме твојот глас. Јас овде ќе те замолам и доколку и знаеш некоја македонска песна за нашите гледачи да ни испееш овде во живо. Па знам, могу да испевам Јовано Јованке. Секако, те слушаме. Јовано, Јованке, крај Вардаро седиш, мори, бело платно белиш, бело платно белиш, душо, се нагоре гледаш. Браво, навистина прекрасно. Ќе продолжиш? Ајде. Крај Вардаро седиш, мори, бело платно белиш, бело платно белиш, душо, се нагоре гледаш. Браво. Јас се најажив, навистина имаш прекрасен талент и еве имав можност, огромна чест и задоволство ми е што те слушнав во живо. Јас досега сум те слушала, ете, на YouTube каналите како пееш на, како што кажавме, на Пинкове Звездице. Браво. Овој талент навистина треба да го види секој. Да продолжиме уште малку со разговорот. Јас нема многу да те задржувам со оглед на сите обврски кои што ги имаш денеска. Ете, вечерва е полуфиналето на Меѓународниот фестивал во Кочани „Музички бранови“, каде што ќе имаат можност, ете, сите оние кои што сакаат да те видат. Досега кажа дека имаш настапувано на повеќе фестивали во твојата земја. Дали имаш освојувано и некои награди? Па имам, ја сум углавном добијала прве и други награди за интерпретацију. И тоа су биле три награди за прву интерпретацију, за прво место. Тоа су из Црне Горе. Имала сам и у Босни исто једну награду, прву за интерпретацију. У Србији сам освојила друго место. Браво. Тоа е голем успех за тебе. Имаш само 13 години и допрва следуваат уште многу, многу успеси. Само да ја сакаш музиката, да имаш волја да продолжиш понатаму. Јас ти многу благодарам, Тамара, што одвои време да ни бидеш наша гостинка. Ти посакувам многу успех, ете, вечерва да се представиш пред кочанската публика, како што кажа, песничката е твоја. И прв пат ќе има можност да се слушне вечерва, така, дали пред тоа имаш некаде пеено песничката? Имам своје три пјесме. Прва пјесма е „Плава ноћ“, а друга пјесма „Бенг Бенг“ и трећа „Капутић“. Прве две пјесме ми је написао Филип Чабак, он је урадио и музику и текст и аранжман за те две пјесме. А ова трећа, „Капутић“, је нова пјесма коју ћу изводити вечерас. Да, вечерас. Е, така. А може ли, ете, од твоите песни барем еден рефрен да слушнеме за крај? Може. Ме чаве и буре вију, на окнима шаре свићу. Промрзла се, крила грију, у звјезданом капутићу. Ме чаве и буре вију, на окнима шаре свићу. Промрзла се, крила грију, у звјезданом капутићу. Браво, Тамар. Хвала. Многу си слатка. Хвала. Ти благодарам уште еднаш, ете, што одвои време да ни бидеш наша гостинка. Уште еднаш ти посакувам многу успех понатаму. Хвала пуно. Така, почитувани гледачи, овде го завршуваме разговорот со мојата гостинка. Ние продолжуваме понатаму со другите содржини кои што ги подготвивме за денешното издание на утринската програма.